Дали имаат основ стравувањата дека воведувањето на 5G технологијата може да има штетни влијанија по здравјето на населението? Дилемата е глобална и за неа се дебатирана секаде во светот, а загриженост има и кај нас, по најавите дека еден од операторите веќе е подготвен за неа. Во Агенцијата за електронски комуникации стигнале голем број поплаки, но оттаму смируваат. Тврдат дека анализите им покажале оти нема потреба за загриженост. 5G технологијата ќе значи дека бројот на базни станици ќе биде 10 пати и 100 пати поголем од постоечкиот. И тогаш веќе ќе се судриме со реални проблеми на отпорот. Значи, со тоа сакаме да покажеме и дека тие зрачења се сепак далеку под рамките на дозволените. Неодамна во центарот на главниот град се презентираше и мерење на брзината на 5G, но сепак за реална примена, од АЕК велат дека ќе треба да почекаме. До крај на следната година, агенцијата ќе ги објави тендерите за 5G спектрите. Се надеваме дека до крај на годината и тој процес ќе се заврши, после останува до операторите кога ќе бидат спремни да го имплементираат. Со протести па и петиции до Светската здравствена организација, граѓанските здруженија, научниците па и некои политички партии низ светот се дигнаа на нозе и се спротивставија на новата технологија поради стравување дека нејзината примена ќе го зголеми ризикот од канцер кај населението, а ќе предизвика и стрес на клетките, генетски нарушувања па и дефекти во меморијата. Но засега единствена земја која ги прифати овие аргументи и официјално одби да инсталира 5G технологија е Белгија. Инаку очекувањата се 5G во светски рамки да почне да се користи од следната година, а Олимписките игри во Токио ќе бидат првиот голем настан кој ќе биде целосно покриен со оваа технологија.